Ја мислам дека никој не треба да излезе на гласање. Тоа е само џабе фрлање пари. Е, си купиш новини, цигари и уживаш. И готово. Па дај бе, луѓе, ние да формираме наша партија, како Боро Чорба у Србија што има. Така ли е? Партија обичних пијанаца и фишаша. Фишаша. Ти текне? Па дај ние ќе формираме, ќе земеме некој човек што има пари, ќе отвориме едно клубче и готово. Партија, како Боро Чорба у Србија. Овој, оној председател, премиер, па не идам на гласање, ти за никој не си? Не. Ја не, и не ме интересира. Че ја паламе на цивер? Така ли? Пази, тврдо опакување, родео гол. Оп. Дојдов до ваму. Со и текила. Лимуна пола кила, со и текила. Лимуна пола кила, со и текила. Лимуна пола кила. Тоа со жена ми. У Чешка. Тоа се вратив од војска. Ондека у стадиот Трговски отвори фризерски салон, но ке ми беше чира. И сега веќе различни девојки. Динг, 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 динг. И тогаш имав 19 години, чупакење авионот, у Чешка кај баба ми и дедо ми. Се оженив се на чехиња Марија. Мања. Ми се роди син Рудолф. Сега има некој 14-15 години. И пуши, и пи, и пички, бе, маме моја. Знаеш како се вика? Рудов. Да. 15 години. И кој ми се роди малиот, малиот у Чешка кој ми се роди, ја и жена ми ше седнуем у кафана. Пиеме пиво и текила. Мешаме. Излагање од кафана, ја камен пијан у Чешка. Сред град, камен пијан. Соу и текила, лимон на пола кило. Сега што му е на овој веќе не затвора зиде. А таму знаеш какво? Преку граница све ке ти испреса. Све. Поготово српска граница. Поминуеш, идеш прво Мадарска. Мадарска у Будимпешта вака е кругот. Кај лавовите, кај Волтава. Волтава, реката. Абе, вака ќе те направат. И сидеме дома, утре дента идам у болница, бебе. Како ќе го крстам поред бујко ми, Рудолф. Може... Чекај, кој може вака да седи? Само ти, пиле. И чуварот од грани. Да. И како ќе го викаме Рудо? А понатака, да сме живи и здрави, снима.